Владата го договара стратешкиот инвеститор за изградба на соларна електрична централа во Пехчево. Во предлог законот, доставен до Собранието, може да се види дека ќе се потпише договор со Друштво за производство, трговија и услуги ХЕК Солар МК ДОО Негрево, Пехчево, кој ќе биде стратешки инвеститор за овој голем проект. Од друга страна, предлог законот ја објаснува неговата поширока поента. Целта на овој предлог закон е реализација на инвестициониот проект. Соларна електрична централа Пехчево, што претставува еден од проектите со највисок приоритет за државата, а со што ќе се постигне остварување на целите утврдени во Стратегијата за развој на енергетиката во Македонија до 2040 година, во однос на декарбонизацијата, односно остварување на зеленото сценарио, со кое се предвидува дека во 2040 година емисиите на стакленичките гасови се намалуваат за 61,5% во однос на 2005 година, пишува во законот доставен во Собранието. Проценетата вредност на капиталот што во стратешкиот инвеститор планира да го инвестира за реализација на стратешкиот инвестиционен проект изнесува 51 милион 925 илјади евра, кои ќе бидат обезбедени од стратешкиот инвеститор, од приватни средства, средства обезбедени од комерцијални банки, банки за развој и меѓународни финансиски институции и фондови. Покрај другите, инвеститорот на оваа централа ја има и следната обврска. На секои 6 месеци од почетокот на комерцијалното работење на фотонапонската електрична централа, стратешкиот инвеститор има обврска да уплаќа на Фондот за развој организиран од Развојната банка на Северна Македонија 1 евро по продаден и наплатен мегават час за време на целиот период на експлоатација на фотонапонската електроцентрала. Ова се појаснува во законот.